Во центрите на локалните заедници, со одобрение на Министерството за култура, младите на мобилни направи користат бежична врска. Воопшто не е брза, но барем е бесплатна. Во најголемиот број на случаи може да се приклучите на интернет. Само ограничен број на кубанци имаат приватна интернет врска и тоа е скапо. Странците може да користат интернет во хотелите, но за висока цена. Владините ветувања за поголема поврзаност остануваат неостварени. Но граѓаните кои што имаат компјутери прават локални мрежи за комуникација и дружење. Како замена за интернет, локална мрежа на која што создаваме форуми, имаме сервери преку кои што споделуваме игри и идеи, правиме дебати на секакви теми, спорт, култура, музика. Каблите обично одат преку покривите. Ове поврзуваат 10 лица во едно исто соседство. На 10-тиот кабел се поврзани сите членови, така се поврзуваме. Размената на музика и видеоигрите не го привлекува вниманието на властите, но со дискусијата е поинако. Сите знаеме дека не следат и може да биде опасно, затоа што никој не сака да го изгуби инвестираното во компјутерот. Забавата е единствената алтернатива која што ни остана. Комплицирана работа. Знаејќи дека љубителите на видеоигри од различни земји играат меѓу себе на интернет, младите кубанци се надеваат дека и тие еден ден ќе може да го прават истото. Не само со луѓе од САД, туку и од други земји, но за тоа да се случи оваа локална врска мора да прерасне во интернет. За жал, стравот на кубанската влада од слободен проток на информации се уште ја попречува оваа желба.